колку тежи Македонската православна црква допрва ќе се испитува. Управата за јавни приходи отвори истрага со која ќе испитува дали и зашто црквата не платила данок кон државата. Од Македонската православна црква не одговорија дали и какви документи доставиле за истрагата на УЈП. Владиката Тимотеј кратко во телефонски разговор само изјави дека не е запознат и не знае дали УЈП отворило истрага. Директорката на УЈП, Сања Лукаревска, потврди дека инспекторите се во комуникација со Македонската православна црква за да го утврдат финансиското и сметководственото работење на МПЦ. Управата за јавни приходи во моментов прави анализа на сите оние собрани документи кои што ги побаравме од другите институции со цел да утврдиме фактичката состојба. Инспекторите од Управата за јавни приходи комуницираат исклучиво со лицата кои што работат на финансиското и сметководственото работење, независно за каков даночен обврзник станува збор. Но, МПЦ покрај бизнисот со фирмата Обновители, во Државниот завод за индустријска собственост побарале 17 трговски марки за заштита на карти за играње, хартија, алкохолни пијалаци, лепила за канцелариска и кучна употреба, фотографии и други производи. Од Заводот за индустријска собственост велат дека точно е дека Македонската православна црква побарала, но тврдат дека ниту се одбиени, ниту се одобрени. И додека УЈП истражува уредбата со која беше продадено државното земјиште спроти ГТЦ и каде Македонската православна црква практично влезе во бизнис делка, се уште е непроменета и покрај реакциите дека цената на земјиштето не е на соодветно ниво. Со сегашната уредба, министерот Сугарски дал амин за продажба на парцелата на спроти ГТЦ по цена од 312 евра за метар квадратен. Министерот Сугарски вели дека за да се промени уредбата му треба мислење од ЗЕЛС, а такво се уште не добил. Првиот човек на ЗЕЛС Петр Шилегов вели дека евентуалната промена на уредбата ќе треба да почека бидејќи се прават анализи и се испитува мислењето на сите градоначалници. Започнавме да работиме, меѓутоа навистина мислам дека е подобро да самите градоначалници на општините се произнесат за поединечните ставки кои што таму се предвидени во министерството, отколку министерството или ние како ЗЕЛ да им наложиме таква работа. Кога временски период ќе ви треба за да направите? Па мислам тоа е веќе процесирано од градоначалниците на наредната седница на ЗЕЛ можеме да се произнесеме. Македонската православна црква преку фирмата Обновители за земјиштето наспроти градскиот трговски центар, каде треба да се градат згради за кои бизнисменот Зоран Антич тврди дека нема да бидат повисоки од 20 ката, треба да добие 4000 метри квадратни станбен и деловен простор. А колку тежи Македонската православна црква останува да покаже истрагата на управата за јавни приходи.